Тимот на Бекстејџ денес се наоѓа во Гевгелија, каде што официјално се отвара новиот шопинг центар Мега Шопинг Парк. Овде атмосферата е одлична, има голем број посетители и изненадувања. А ние од Бекстејџ ќе ви прикажеме одблиску како изгледа сето ова. Голем број посетители, одлична атмосфера и вечер исполнета со музика, забава и позитивна енергија го одбележаа свеченото отворање на Мега Шопинг Парк во Гевгелија. Новиот шопинг центар ги отвори своите врати пред јавноста, а интересот уште од првиот ден беше навистина голем. Посетителите имаа можност да уживаат во богата програма, да ги разгледаат новите содржини и да бидат дел од еден настан кој внесе нова динамика во градот. Со модерна понуда, простор за шопинг и места за дружење и забава, Мега Шопинг Парк најавува да стане една од омилените дестинации за посетителите од целиот регион. А прва на сцената се качи Тамара Тодевска, која со своите најголеми хитови ја загреа атмосферата и ја воодушеви бројната публика. Некаш да сум сама, некаш да сум сама, некаш да сум сама, кога остана сам. Некаш да сум сама, некаш да сум сама, криеш дека болиш затоа што си слаб. Некаш да сум сама, некаш да сум сама, некаш да сум сама, многу добро те знам. Некаш да сум сама, некаш да сум сама, признај дека не можеш без мене без срам. Тамара, добро вечер. Најпрво морам да те пофалам. Прекрасно изгледаш на сцена, блескаш, јас немам зборови, перформансот, знаеме секогаш како е атмосферата прекрасна. Како беше од твоја гледна точка? Како ти се чувствуваш? Многу, многу зависи каков е фидбекот од публиката и поради вечерашниот преубава енергија која што ми се возврати, поради тоа бев спектакуларна. Немам друго објаснување. Секогаш е битна публиката. Така е, управо си. Како ти се допаѓа Мега Шопинг Парк, вака, ете, вака од прв впечаток? Од прва ми се гледа дека е многу голема и баш е кул. И супер што Гевгелија доби еден ваков простор. Ете, за крај, на брзина, бидејќи ние сме Бекстејџ и секогаш не интересира некоја нова ексклузива, што се случува со твоите социјални медиуми? Кукла жива. Откри ни нешто накратко. Здравје Боже, во среда, не знам кога иде овој прилог, на 3 јуни излегува мојот прв сингл од најновиот студиски албум Кукла жива, се вика Drama Queen. Секоја недела ќе се вади нова песна, уствари после една недела секој ден ќе излегува нова песна, имаме и промоција на која што ќе бидете секако поканети. Една нова ера, една нова Тамара, едно ново спектакуларно доживување, музички на едно многу високо ниво, све е снимено во живо, со живи инструменти, со живи луѓе, заедно со Коста Петров и со Емин Џијан направивме едно убаво дело музичко и здравје Боже ќе го крунисаме со еден голем концерт на 3 октомври во арената Борис Трајковски. Музичката програма продолжи со уште една регионална ѕвезда. На сцената настапи Иви Адамо, која со својата енергија и препознатливи хитови ја крена публиката на нозе. I love you so much, guys, and thank you for your support and your love. This is so important for me. Are you excited that you will be performing tonight at Mega Shopping Park? Yes, of course. Every time I'm coming here, you show me so much love, so I'm super excited and I'm looking forward for. Со многу музика, позитивна енергија и задоволни посетители заврши првата вечер од отварањето на Мега Шопинг Парк во Гевгелија. А ние продолжуваме да ги следиме најинтересните случувања и ви ги носиме ексклузивно во Бекстејџ.